Почитувани, добре дојдовте во уште едно издание на Самовистина, како што најавивме гости во студиото, односно гостинки, денеска се универзитетската професорка од Институтот за национална историја Катерина Тодоровска. Добре дојдовте. Добре најдов. И Снежана Калеска-Ванчева, поранешна пратеничка на СДСМ или СДСМ. Добре дојди за вас. Благодарам на поканата, добро вечер на вас. Многу актуелни прашања и теми се отвараат во последниве денови од минатата недела околу можни предвремени избори. Денеска видовме каква е ситуацијата по вчерашната изјава на новата бугарска министерка за надворешни работи Весислава Петрова Чамова во Брисел, која што по состанокот имаше изјава за бугарските медиуми во која што нашата страна, македонската страна, ја нарече северно-македонски партнери. Па еве денеска по тој повод беше повикан во МНР и бугарскиот амбасадор. Господјо Тодоровска, вие добро ги знаете случувањата со источниот сосед, сите тие идентитетски проблеми, прички кои што се јавуваат на нашиот пат. Како гледате на оваа изјава и што тоа зборува за идните чекори на бугарската влада во однос на тоа како ние ќе ги надминуваме пречките? Па првата работа која што сакам да ја кажам, тоа е дека нивните провокации се веќе и бесконечни. Секој еден настап на било кој нивен политичар секогаш донесува нешто што нас треба да не вознемири, за ние да изреагираме и тие потоа пред европјаните, односно пред нивните партнери во Европската Унија, да кажуваат, еве, гледајте како македонци, односно северно-македонците, реагираат на нешто кое што за нив, значи сега зборувам за нив, е нешто нормално. Затоа што вие кога имате едно име на држава, тогаш секојаш придавката се врзува на името на државата. Ако тие вас ве нарекуваат Северна Македонија, тогаш придавката ви е северно-македонски. Она што за нас е, да речеме, навредливо, тоа е и факт дека е навредливо, меѓутоа проблемот наш сега не е само во Бугарија. Проблемот наш е во тоа што ние никако не успеавме или не успеваме да сватиме дека меѓу тие европјани кои што се во Европскиот совет, односно се членки на Европската Унија, имаме многу пријатели, имаме многу партнери, ние па имаме партнери. Така што чинам дека ние треба повеќе да се свртиме кон сите други, оставајќи ги бугарите да се докажуваат и да покажуваат се она што можат, а ние само онака архивски, да си ги собираме нивните извештаи, односно нивните информации кои што ги даваат, нивните изјави и на крајот на криштата, ако сме мудри, тогаш треба мудро да направиме и да конципираме едно соопштение кое што ќе го лиферуваме и до европските земји и до општо светот, во кое што нормално дека ние ќе ги кажеме нашите страни и нашите гледања и сите оние, повторно ќе кажам, за нас навредливи ситуации во кои што Бугарија нема да престане и нема да... Не очекувате дека би имало некаков ичекор во следниот период сега со доаѓањето на новата бугарска влада? Видовме премиерот Радев најави дека ќе работат сврсто на интернационални интереси. Премиерот Мицковски нема проблем, барем од она што го кажа минатата недела, да и да го покани да се сретнат. Тоа го кажува вчера и министерот Муцунски дека е расположен за средба, меѓутоа тој беше навреден колку што беше соопштено од негова страна од начинот на кој што ние бевме именувани. Сега, значи, тоа кажувам. Ако вие подавате рака кон некого, постојано имате желба да разговарате. Значи, знаете како, кога одите, да речеме, во една насока, има можност, како денеска, да има некој одрон на патот и вам таа насока или тој пат ви е затворен. Така што вие ќе треба некаде да си барате некој друго чаре за да стигнете до целта. Вам ви е целта Европска Унија. Дали ќе одите по правата патека која што ние или некои други по помошна патека замислиле, дали има некоја друга патека. Значи секогаш вие треба ако повторно ќе кажам, ако сте политичар, ако сте си взеле одговорност да ја водите една држава, тогаш би требало, барем според мене, да имате и план Б и план Д.
План В. Значи, секогаш кога работите нешто, било што да е, може и на приватен план да е тоа, вие секогаш гледате да ја достигнете целта со со највисок степен на постигнување, а со најмалку потрошена енергија. Така што јас ценам дека ние имаме капацитет, луѓе имаме дефинитивно во држава кои што може тоа да го изведат. Сега дали ни се сите на вистински места, не можам да кажам тоа, бидејќи не мислам дека се. Ама имам чувство дека ние имаме како држава капацитет да го изјадеме патот до Европската унија на многу достоинствен и многу чесен начин. Дека зборуваме уште на оваа тема, би сакала јас господјата Калеска Ванчева да ја прашам околу употребата на придавката северно македонски. Според Преспанскиот договор не е така. Што мислите, дали тоа незнаење или гаф некој или намерен вординг, да кажем? Да, мислам, добро кажавте, јасно е, согласно Преспанскиот договор, ни случајно придавката или северно-македонски, северно-македонци, никаде ниту е спомената, ниту е такво нешто возможно, апсолутно. Многу е јасно во Преспанскиот договор, значи, ние можеме да дискутираме за многу аспекти, но тој дел е апсолутно јасен. Но, за жал, значи, ние имавме случувања одредени на почетокот, сега веќе мислам не, и со Република Грција и со одредени други политичари. Но тоа веќе се надминува, за жал. Со Република Бугарија се уште гледаме дека провокациите кои што професорката подобро знае, историски секогаш и ги имало, и за жал бугарската политика не пропуштала можност, кога год и да има и најмала можност да направи нешто со што би испровоцирала или би допрела до чувствата на македонскиот народ. И тоа се случи, впрочем, и со изјавата на министерката за надворешни работи. Јас би сакала да верувам дека тоа е лапсус, но мислам дека тешко министер за надворешни работи да направи таков лапсус. Тоа е малце за мене барем невозможно. Дел од медиумите нели објавуваат дека учествувала во креирањето на така наречениот француски предлог, така да... Но затоа реков, не можам да поверувам дека е тоа некој лапсус. Но, што е клучно, и тука ќе се согласам со професорката, ние треба да се свртиме на она што сме ние, на нашата цел. Нашата цел е јасна, тоа е Европската Унија, од секогаш била, и тука сме имале секогаш консензус. Да, имаше период кога мислењето на граѓаните процентуално беше поддршката малце опадната, но последните истражувања кажуваат за една исклучително висока поддршка за нашиот пат кон Европска Унија. И крајно време е да сватиме дека билатералните односи со Република Бугарија, како и со сите соседи, треба да се негуваат и треба да се градат. Но нашиот пат во Европска Унија е пред се преку Брисел. Ние имаме преговарачка рамка. И ова веќе малку звучи иронично, бидејќи претходно се сеќавате, велевме, сите ни велеа и од надвор кога доаѓа вашиот пат води преку Атина, па преку Софија, сега одеднаш се префрла топката во Брисел, што е... Да, тој беше преку Атина, затоа што тоа беше спор кој што траеше децени. И точно беше дека тогаш, да, нашиот пат тогаш водеше од таму почнуваше, значи да го решиме проблемот кој што го имавме со Република Грција. И тогаш, значи, ние тоа го решивме, и сега веќе ние немаме билатерален проблем, но мислам, од таков тип се билатерални проблеми секогаш може да во одредени работи да постојат, но тие мора и да се решаваат, и дипломатијата е тука токму затоа да ги решава тие билатерални проблеми кои што настануваат. Но и ние и со Република Бугарија
веќе, ако дискутираме од аспект на европскиот пат, ние сега не можеме да кажеме нашиот пат до Европска унија е преку Софија. Не, затоа што ние имаме преговарачка рамка со Европската унија. Да. Сите држави Но она што членки можеме се да го слушнеме потпишани од власта е дека и таа тука, рамка е и всушност тоа е она за кое што го изјави министерката за надворешни работи на Бугарија, дека Да, треба да се вратиме на договорот од така е. 22-ра, И тоа е јасно. за тоа е во право. Но апсолутно не може да биде во право и дека тоа е провокација, е провокација. И тука нема што да дискутирам. Може една работа, Да. само да кажам. Вака, минатата недела, ние како Институт за национална историја, имавме еден собир кој што беше исклучително интересен, токму во правец да го најдеме другиот пат или нов пат, кој што би можел да помогне да стасаме до некои институции во Европската Унија, кои што ќе имаат, да речеме, поголемо разбирање за се она што имаме направено ние во овие 30 години во самостојна Македонија. Зборувам на Европскиот пат. При тоа, гости ни беа на таа конференција амбасадорот од Шпанија и амбасадорот од Италија. Има одлични излагања. Мене ми беше многу жал што моето излагање беше многу стерилно во однос на нивните. Меѓутоа, тие покажаа многу голем интерес во однос на тоа како ние се справуваме со нашиот пат до Европската, до ЕУ. Она што тие го кажаа беа нивни искуства и на Италија и на Шпанија. Феноменални беа во излагањата и имам чувство дека ние како Институт за национална историја прв пат нешто вакво направивме, меѓутоа направивме и еден првичен чекор преку кој што сакаме како институција да ги поканиме и другите амбасадори, затоа што сепак кога имате една тет-а-тет средба, поинаку го гледате човекот и поинаку резонира и тој за вашите проблеми. И кога ете во моето излагање, бидејќи јас зборував за критериумите на Европската Унија, и тоа е обично текст кој што јас најмногу не сакам да го пишувам, затоа што само факти и години, вие добивате еден телефонски именик, ништо повеќе. Меѓутоа, ако го освежите со податоци како што амбасадорите го направија сето тоа, тогаш добивате навистина една убава лекција на кој начин вие можете натаму да продолжите, повторно зборувам, до Европската Унија, бидејќи имате разбирање за нашите идентитетски пречки? Да, тоа ми беше зборот. Значи, во нивниот глас се чувствува една таква гордост, едно такво достоинство што тие успеале да влезат во Европската Унија. Меѓутоа, сето она кое што тие го направиле и тие имале некои трње кои што ги изгазиле, знаете, онака пера да астра. Апсолутно. Така што, она што мене фактички ми беше многу жал што јас морав да заминам веднаш после таа конференција, меѓутоа сакав како прашање да си го поставам или да го поставам нешто што многу мене ме мачи, а тоа е непринципиелниот однос на Бугарија кон нас во однос на тоа дека тие, кога влегуваа во Европска Унија, во нас најдоа пријатели, преку договорот, преку декларацијата за соработка и пријателство, меѓутоа кога требаше да возвратат, затоа што вие, ако на крајот на криштата некој ви подал рака, а вие во даден момент кога тој не може да помине, да речеме, преку реката без вашата рака, вие да се тргнете, тоа е малку нечесно. Така што, повторно ќе кажам, ние како институција се обидуваме да направиме еден исчекор напред, затоа што комуникацијата со амбасадорите, она кое што е планирано да придонесете во овој процес. Да, затоа што ние имаме и нели членови на таа историска комисија. Јас постојано зборувам, ако веќе за образовни прашања, дајте нека зборуваат малку и за математика, нека зборуваат за електротехника, за што сакаат. Меѓутоа, да, нивниот интерес е јасен. Она што нам ни е многу битно да ги искористиме сите пријателски лица, сите пријателски врски, сите оние кои што сакаат да ни помогнат и на крајот на кришта сами себе си помогнеме. Да, ако завршивте, да.
Значи, апсолутно, сигурно дека ние мораме да вложуваме во градење на пријателства и сите пријателски врски, историски, сегашни, по било од научен аспект, политички аспект, културен аспект, да ги користиме во функција на промовирање на нас, како нација, нормално, како држава, и секако низ тоа и проблемите со кои се соочуваме, за да најдеме одреден излез, значи начин на кој што полесно би ги решиле. Но, ние едно мора да сватиме дека политиката, реал политиката во моментов, Европската Унија е таја. За се треба согласност од 27 членки. Преговарачката рамка е направена и мислам не можеме да кажеме дека не е направен е компромисот. Со компромисот од бугарите е направен затоа што да не заборавиме не е прв пат понудено. Понудено било и друг пат, но бугарите одбивале. Сега е направен компромис. Сега со Преспаски одбивале да влезат во уставот на државата. На нашата Григоров држава. тамо понудил на Желју Желев. Така е, точно. И сега прифаќат и направен е тој компромис. Она што ние, значи и подпишани се на таа преговарачка рамка се сите, скринингот е завршен. Јас поставувам прашање. Зошто ние дозволуваме да ни надвладуваат чувствата толку, а не прагматичноста во моментов, и не ја завршиме таа наша обврска, која што според мене навистина не задира во нашиот идентитет. Нашиот идентитет зависи само од нас. Ние сме тие што го чуваме и ние сме тие што не го чуваме. Значи, и целата работа, а понатаму, бидејќи јас едно знам, сигурно нашите проблеми нема да завршат во моментот кога ние со Република Бугарија под предпоставка еве да го отвориме устав, да ги ставиме бугарите кои што тука живеат и се македонски државјани како националност бугарска. Тие ќе продолжат. Историјата тоа ни го потврдува, но исто така знам, базирано на искуствата и на многу други држави, кои што на патот за влез во Европска Унија имале со одредени земји, со една, со две, со три проблеми, дека кога веќе седнале на иста маса и кога веќе дискутираат на иста маса со сите, полека, но сигурно тие проблеми се надминуваат. И јас верувам, искрено верувам во тој пристап. Малку интересно, ја би сакала во оваа конотација, бугарскиот устав, нели е граѓански устав, таму нема за... Значи, бугарите прв пат ќе влезат... Во друг устав, нема да бидат освојат, тоа сакам да кажам. Ама од друга страна, таму имаме проблем со македонско малцинство, кое што не се признава, видовме пресудите од Страсбург, минатата недела тука беше генералниот... Ама тоа е прашање на кое што постојано треба да се работи, но надвор од ова сега што го говорев. Значи, не да се заборава, далеко од тоа. Значи, и на тоа прашање, на многу други прашања кои што се отворени и со кои што нели ги имаме ние тие проблеми. Јас реков, ова ниту почнало сега, ниту ќе заврши така брзо или во смисла ние така. Добро, но еве го слушнавме денеска премиерот вели дека ние го одбираме ако треба подолгиот пат, достоинството ни е во прашање, власта испорачува барања за гаранции и така натаму. Видовме дека во Советот, нели известувачот се извинувам, Вајц, тој бара од Советот на Европа, нели да разјасни дали тој протокол понатаму ќе влие на процесот на преговори, бидејќи дали идентитетските записник, идентитетските прашања не се дел од преговарачка рамка, значи и тоа е, знаете, многу се но кога ги слушаме од официјална Софија вела да се исполни се она што е дел од тој договор од 2022, а тука според и претходните изјави од бугарската страна е дека и за протоколот и буквално за се. Ако мислите на работата на историската комисија, професорката подобро знае, таму нема рокови за кој што треба да ниту една комисија нема рокови. Протоколи се зборувам, сам Софија не се откажува, тоа барем од она што го слушнавме и од Радев, така? Значи вака.
Првата грешка е направена што е во протоколите, односно во договорот, што е внесена историска комисија. Историски комисии по светот има многу. Меѓутоа, да не се лажеме, одредени историски комисии работеле дури и по 30 години. Она што е многу битно, тоа е дека историската комисија не смее да се поврзува буквално со нашиот пат до Европската унија. Тоа е прва работа. Втора работа. Јас имам, значи, во фамилија луѓе кои што се пиринци. И бидејќи многу убаво ги знам состојбите во Пиринска Македонија, јас ќе кажам само едно, дека доколку ние ги внесеме вака бугарите во уставот, првата работа која што следува, тоа е отворање на училиште. Да не се лажеме, затоа што ние доколку си ја ставиме чивијата во ногата, после има да си куцкаме, да си куцкаме. Да, тука очигледно се различни позициите во земјава. Значи, еве го слушнавме денеска лидерот на СДСМ Филип вели нема ризик од уставните измени. Вие сметате дека Јас не сум политичар. Да, во ред. Цел живот работам историја. Ако историјата е учителка на животот, а јас многу убаво сум навлекла, да речеме, во историјата, далеку од тоа дека јас себе си се фалам, меѓутоа оние работи кои што навистина нас како македонци не кочеле. Мислите дека тоа ќе отвори проблеми дополнително? Сето она што нас не кочело во минатото, сето она за кое што Бугарија се борила, тие имаат намера сега да го остварат. Затоа што првата изјава која што беше после потпишувањето на Преспанскиот договор од бугарска страна беше од историчар. И тој рече, кога веќе грците им ја зедо античка Македонија, почина Божидар Димитров. Кога веќе грците им ја зедоа античка Македонија, ние ќе им ја земеме средновековна Македонија. Значи, ако таква една изјава, жестока изјава, вие имате од таа страна, тоа вие веќе патоказ каде тие ќе се движат. Ние знаеме, мислам, далеку од тоа дека не знаеме каде се движи интересот на Бугарија, меѓутоа што мене ме загрижува. Да, но договорот со Бугарија беше претходно подпишан, пред договорот со Грција, така? Да, меѓутоа зашто зборувам? Тие ја зедоа не за кога е подпишан, туку работата е кога е земена, да речеме, античката историја, а после тоа демек ние ќе им ја земеме и средновековната. Значи, пак да бидеме на чисто. Не се работи за случаен човек. Тој не беше воопшто случаен. Тој беше, мислам, чини во Македонија амбасадор едно време, затоа што ним такви провокатори... Мислите на на Божидар Димитров мислам, ама мислам дека беше едно време. Да не ме фаќате за збор, не можам да тврдам. Не, Александар Јорданов беше еден, мислам дека беше првиот амбасадор. Меѓутоа, знам дека тој е еден беше листа му земја. Еден од корифеите на антимакедонизмот во Бугарија. Што ми е зборот? Значи, јас имајќи ги предвид сите оние случувања кои што се случуваат со македонците во Бугарија, кои што се случуваат со турците, нели, во 80-тите години кога им ги менуваа, нели, мињата. Значи, целата таа агресија некаде треба да се исполи. Верувам дека овој пат нивната агресија е насочена само кон нас, затоа што реално не можат со Турција да парираат. Пред известно време кажав дека бев во Бугарија, Бугарија е празна, да не се лажеме. Тие од Европската унија добија можност да им ги отварат портите на сите своји граѓани, така што, пак ќе кажам од мојата фамилија, има медицински сестри, две кои што не можат да одат во пензија, не заради друго, затоа што нема медицински сестри. Зборот ми е дека цело време Бугарија, наместо да ги гледа натрешните проблеми, сега, сакајќи да го поткрене, да речеме, духот на бугарштината во сама Бугарија, удира на тоа како ќе се светиме или како ќе ја земеме средновековната историја на Македонија, како ќе ги омаловажиме, како е, значи, се она кое што го прават се во смисла нам да ни набијат
комплексна помала вредност. Јас тврдам, значи најодговорно тврдам дека нашите луѓе и нашите колеги кога одиме и на конференции, кога се среќаваме на одредени проекти, се навистина едни од најдобрите и научници и протагонисти, да речеме, на историската наука. Многу сериозни луѓе имаме и навистина треба да си се свртиме, да ги искористиме сите наши капацитети за да постигнеме она што нам ни треба. А нам ни треба повторно европскиот пат, да го изодиме. Дали Знаете Калеска, јас само едно знам, дека мислам, убедена сум дека нашиот идентитет, нашиот јазик, нашата самобитност ќе бидат навистина најмногу заштитени во оној момент кој ќе бидеме дел од европското семејство. Тоа никој не го спори. Но ако е тоа така, зошто да се плашиме, значи да го превземеме овој чекор и да со сите сили, како што реков, научно, историски, културно, значи веќе од еден друг агол на една друга маса да го направиме тоа што треба да го направиме и конечно еден ден во иднина да ги затвориме тие прашања кои што создаваат само раздор, создаваат, знаете, она што го рековте, антимакедонизмот кој што секогаш тлел, но во одредени ситуации тој се промовира, знаете, како да обстанеш, најди си надворешен непријател или некоја друга цел и тогаш ќе си ја оствариш целта. И тоа не е нешто што е ново, историски професорката подобно знае од мене дека секогаш го Само една секунда, значи ние не се плашиме. Знаете, според пописот 3500 граѓани се изјасниле. Не станува збор за тие. Не станува збор за тие луѓе. Значи не станува збор. Станува збор за многу погрешен чекор или многу погрешни чекори кои што Бугарија ги направила кон нас. Еве пак ќе ве прашам. Ако јас вам сум би подала рака кога би било тешко. Така е. Дали вие мене треба да ми ја подадете исто рака кога мене ми е тешко? Ама апсолутно се согласувам дека е така. Тие на многу начини покажале, еве, јас ќе земам да речеме првата Балканска војна. Може би ќе им биде досадно на гледачите, меѓутоа многу е показателно. Првата Балканска војна се води заради тоа што Македонија... Не ли историјата е учителка на... Да, учителка на животот, меѓутоа ние никако да научиме од учи. Да, слабо ни оди. Да. Меѓутоа, зборот ми е за првата Балканска војна. Кога се договориле Србија и Бугарија за поделба на Македонија, се вклучиле нели и другиве држави и сега испаднало дека од многу интересенти не може истиот дел што го побарувала Бугарија да го добие. Па нели имаме и втора Балканска војна, затоа што не сака да прифати дека може да добие помалку. Што ми е зборот? Лакомштијата која што ја покажуваат кон нас е многу непријатна. За нас е многу непријатна. Да. Далеку дека ние, еве јас ќе ви кажам, имаме една многу добра колешка. Таа работи исто на албанското прашање во Бугарија, како јас што работам на албанското прашање во Македонија. И со неа имаме коректни односи. Што е проблемот? Проблемот е кога јас ќе прашам од кога е интересот на Бугарија, да речеме во современиево, за македонците во Албанија. Знаете од кога? Од 2007. Кога тие влегуваат во Европска Унија. Пред тоа, во 30-тите години, нели екзархијата, нормално, како што одело се на исток, од исток доаѓа, нели, од Бугарија, па оди сега на кај Македонија, на кај Албанија. И нормално дека македонското население во Албанија се чувствувало многу поблиска црквата кога се зборувало на јазик кој што го разбираат отколку на грчкиот јазик кој што дотогаш на православните им бил сервиран. И тоа сега постојано се
не да се истакнува, тоа е толку нападно кажано. Дури навредливо и за самиот народ. Тоа е веројатно некоја нивна политика, но нели во правото, во меѓународното право, ако нема еден, ако во соседството еден народ нема малцинства, значи дека и тој народ не постои. Можеби тоа е таа политика сега. Не, значи ме прекинавте, не дојдов до целта. Значи целта што е? Ако во Бугарија се бугари, ако во Албанија се бугари, оние на средина никако не може да бидат друго освен бугари. И целата концепција, целата концепција фактички узорно е тоа дека тоа може да им успее. Мислам, вие многу добро знаете дека тоа е. Знаете на Косово што се случува? На Косово е поколј, да речеме. Мислам, жал ми е што користам тој збор. Меѓутоа, на толкавата настојчивост дури и пречи. Сега, ние сме, еве јас ќе ви кажам некни тоа што го зборував за стереотипното мојот текст. Во тој текст зборував за сите оние принципи на Европската Унија. Знаете колку принципи ние не сме исполнили? Ниеден. Знаете дека ги имаме исполнето некои од принципите два пати повеќе од колку Бугарија? Неспорно. Значи, тоа е тоа, кога ве навредува нештото кое што од вас се бара, а за другите не важи. Тоа е принцип. Ама знаете, значи све се согласувам. Не може да не навредува и сигурно навредува. Секој од нас го навредува. Значи ние 2005 година го дојавме кандидатскиот статус. Значи сега сме 2026 година. Тоа е фрустрирачки, тоа е навредливо. Но мораме да се соочиме со реалноста и да не цело време, значи да се издигнеме, некако мораме да се издигнеме на тоа и да бидеме прагматични и да буквално целата под дипломатија, знаење, умење, научна фела, значи да ја впрегнеме во она што значи покажување на Европа, на светот, кои сме, што сме и зошто сме ние, секоја сме биле и ќе бидеме дел од Европа. Да, но проблемот се чини... За тоа говорам и мислам дека мора да бидеме реални. А инаку, дека е фрустрирачки апсолутно, тука нема дискусија. И јас затоа реков, јас не очекувам дека проблемите што ги имаме билатерални со Бугарија и со нивниот, односно со званичната, официјалната власт во Бугарија, дека тие преку ноќ ќе исчезнат. Ама тогаш, значи, на нас е како ние ќе се поставуваме. Сега сме неравноправни партнери. Затоа реков, имаме партнери. не сме ни партнери. Ама имаме и затоа велам. Значи ние Преспанскиот договор не е потпишан со нив. Една работа. Значи, ако ние... Тоа е моје мислење, не знам, дека е така.